Традиционално секој последен четвртокот од месецот, Обштинската организација на Црвен крст Кочани организира крводарителска акција на која сите заинтересирани граѓани кои може да даруваат крв, може тоа да го направат во просториите на Црвен крст во Кочани. Крводарувањето го сваќам како хуман гест, секој граѓанин би можел, кој би можел да дарува, да би дарувал. Дека е хуман гест, дека секој што дарува крв спасува еден живот. 10-ти пат јубилеен, препорачувам на секој. Инаку, до снимањето на прилогот, крв даруваат 24 граѓани, а до крајот на денот се очекува крв да даруваат вкупно 40 граѓани, што од големо значење за оние на кои им е најпотребна оваа драгоценост.